Реконструкцијата на постоечките улици и локални патишта е редовна процедура, редовна работа која што се работи во општина Гевгелија секоја летна сезона, кога нели температурите го дозволуваат, макар што сега нели заради високите температури имаме пауза во работењето од 11 до 17 часот, но сепак градежните фирми кои што добија тендерот, кои што ги работат овие зафати, се одзваа како што треба на нивната работа и интензитетот е добар на работите како што тече. Еве денови веќе и ќе привршиме со гребењето и со реконструкцијата, асфалтирањето, повторно новиот слој на улиците каде што беше доста оштетен асфалт. Иначе се работи и на други зафати, еве на раскрсницата помеѓу улица 7 ноември и булевар Гевгелија. Во тек се градежните зафати за изградба на кружен тек на сообраќајот, како што е нели тренд секаде веќе и во Европа и во светот, замена на семафорите со решение за кружен тек на сообраќајот. Од една страна се успорува сообраќајот на крстосниците за да избегнеме нели немили случаи на сообраќајни незгоди, од друга страна побрзо течење на сообраќајот без непотребни чекања на крстосниците кога нели нема интензитет некој на сообраќајот, треба да чекате на црвено. Во овој случај сообраќајот ќе тече побрзо. Инаку не очекува во следниот период изградба на нови улици во каде што се проектирани во новите урбани блокови, каде што досега не беа изградени, завршуваат изработката на инфраструктурните, на основните проекти за изградба на овие улици, тендерските постапки се завршени и ќе имаме интензивна градежна сезона, значи и овој месец август, септември, октомври, ноември. Сите тие месеци ќе бидат опфатени со градежни зафати, изградба на улици, тротоари. Општина Гевгелија, према тоа што е со тендерските постапки завршено, околу 25-30 милиони денари се издвоени за реализација на нови улици, околу 7 милиони денари за реконструкција на нели гребење и асфалтирање повторно на улиците, имаме околу 8 милиони за изградба на новиот продолжување на булевар Гевгелија, уште 400 метри кои што треба да се изградат во следниот период. Имаме зафат кој што заедно го работиме со Агенцијата за поддршка на руралниот развој, 8 милиони денари улица во Негурци која што се гради, улицата Мирко Делев. Не очекува распишани ни се тендерите, значи ќе имаме до изградба на до реконструкција на патниот правец Негурци Серменин за уште околу 1 километар. Истото не очекува и за патниот правец за село Ума, локален пат кој што ќе треба да се доизгради. Дел од овие патишта се изгради со програмата на Агенцијата за државни патишта, дел со средствата кредитната линија на владата од Светска банка, дел од кредитната линија со Европската банка за обнова и развој. Овие уште по 1 километар на овие два патни правци ќе бидат обезбедени чисто од буџетот на општина Гевгелија. Значи ќе имаме и во другите населени места, значи и во Мировци престои изградба на уште една улица која што досега беше земјена црн пат, нели, ќе биде изградена улица, асфалтирана улица, не очекува бетонирање на краци, сокаци, тесни каде што не може да се врши асфалтирање, нели, да се асфалтира. Ќе пристапиме со бетонирање на овие делови и тоа ќе се работи во следниот период. Очекува уште 4000 метри квадратни бекатонирање на тротоари, каде што ги нема до сега, ќе се изградат и ќе има уште други зафати во делот на реконструкцијата и изградбата на улици и патишта, локални патишта во општина Гевгелија. Ние согласно донесувањето на новиот урбанистички план за централното градско подрече, прво предвидовме дислокација на два клучни објекта од овој инфраструктурни објекти од централното градско подрече, тоа е автобуската станица и пазарот, градскиот пазар, кои што треба да се дислоцираат од централното градско подрече и да пристапиме кон изградба на площадот, за кој што овие денови ќе се објави тендерот за изработка на основниот проект, за да може нели да пристапиме после кон тендерирање за изведба. За автобуската станица веќе во теке е објавата за продажба на локацијата, новата локација за автобуска станица. Гевгелија е една од првите општини која што управува самостојно со градежното неизградено земјиште на Република Македонија. Локацијата е објавена продажба и тече до крајот на овој месец. Се надевам ќе има заинтересирани кои што ќе ја изградат и кои што ќе стопенисуваат со оваа автобуска станица. А во текот на наредната недела ќе биде објавен тендерот за изградба на новиот градски пазар. Проектот е тука готов, изработен на основниот проект,
ќе пристапиме кон објавување на тендерот за изградба конечната дислокација за која што во Гевгелија се збори 30-ти на години каде треба да биде подместен пазарот во Гевгелија, а со тоа и ќе ни се растеретат гужвите со обраќајни кои што ги имаме пазарните денови и нормално во центра во градско подрачје кога влегува автобус се прави гужва, а сега ќе го имаме автобус, ќе имаме автобуската станица веднаш до железничката станица и ќе се оформи како еден транспортен центар комплетен. Се работи за инвестиција која што ќе биде планирана од општинскиот буџет, која што ќе се реализира. Точната инвестиција ќе ја знаеме со изработката на основниот проект и со комплетниот предмер пресметка кој што ќе го добиеме со него. Ние имаме сега за сега идејно решение кое што имавме преходно, нели, распишан конкурс, се јавија имавме четири решенија, добивме една, втора и три трети награди, од кои што се што е што мислиме дека добро ќе се вклопи, ќе биде нарачено при изработката на основниот проект за да добиеме едно квалитетно решение и со обезбедување на дополнителен паркинг простор, со обезбедување на површина кој што ќе биде и летна сцена во овој дел од градот, едно пошироко подрачје за площадно подрачје за прошетки, за среќавање, за манифестации кои што ќе се случуваат во центарот на градот. Се прават сега и последните мерења за нивелацијските точки каде поминуваат линиите на водовод, канализација, за да можеме да го испланираме комплетно просторот, значи како ќе се движат и сообраќајниците, како ќе го регулираме сообраќајот за да не дојде нели до тесни грла во централното градско подрачје, ако има можност да има и подземна сообраќајница под тој простор, затоа што паркингот е планиран веќе да биде подземен во ово подрачје, над него да следи летната сцена и целото площадно место во центарот на градот. По завршувањето на сите постапки, нели, изработката на основниот проект, тендерирањето, дека сето тоа може да се заврши 6 месеци комплетно да биде. Ако стасаме со сите тендерски без нели застои да бидат тендерските постапки, ние до крајот на оваа година ќе го отпочнеме. Ќе отпочнеме изградбата и сега темпото се зависи од како ќе дадат и временските услови, како ќе може да се обезбеди финансиската конструкција, што ќе се плати оваа година, што ќе се плати наредната и во скоп на тоа да се одвиваат и работите. Едно беше сообраќајниот метеж кој што го имавме до сега. Друго е потребите на граѓаните. Јас постојано го спомнувам тоа. Значи, во разговори со граѓаните во Гевгелија дојдов до заклучок дека тоа фали. Гевгелија нема буквално такво площадно место кое што би наликувало на тоа што ни треба во Гевгелија. Има интерес за инвестирање во Гевгелија. Значи, до ноември, како што најави премиерот, дека ќе се веќе отпочне со изградбата на технолошко-индустријската развојна зона кај Пардејци, таа е на 50 хектари. Ние сме во процедура на урбанизација на уште една површина во близина на оваа технолошко-индустријска развојна зона, на 90 хектари, повторно за индустријска зона, лесна незагадувачка индустрија да може тука да се развие. И верувам дека до пред крајот на оваа година ќе стасаме да го донесеме и тој урбанистички план да понудиме на инвеститорите урбанизирани површини каде што ќе можат да градат. Уште неколку подрачја низ Гевгелија каде што се урбанизира за индустријски зони. Зборам сега каде што е нели државно неизградено градежно земјиште, но не го запоставуваме и земјиштето каде што е собственост на приватни собственици. Огромни површини и земјиште кое што во приватна собственост се урбанизира за да може и тие иматели на земјиште да го активираат или самите да инвестираат или да го продадат на инвеститор кој што е заинтересиран за да гради производен услужен објект каков ќе сака нормално инвеститорот, се со цел да овозможиме што побрз локален економски развој. Ние во процедура имаме над 20 планови кои што се работат на територијата на општина Гевгелија и тука веќе во делот за индустриализација имаме заедно државно приватно земјиште неизградено над 200 хектари кои што е во процедура на урбанизација за да може да им излеземе во пресрет на стопанствениците на потенцијалните инвеститори.